Хеј, Пандамониум радио шоу број 47. Здраво и добре дојавте во уште една епизода од нашиот подкаст. Јас сум Дарко Айрис Креч, во до мене е мојот човек Трајче Ейкейт Activity. Здраво Трајче, како си? Здраво Дарко, здраво Пандамониум радио екипа, се надевам дека сте добро. Фала на прашање Дарко, одлично се чувствувам. Одлично се чувствувам, тоест извини. 47 епизода, shout out to Битола 047. Не знам, музика, претежно дома работа, нова музика, слушање и слушување албуми, развивање на некои нови идеи околу Пандамониум. Па мислам дека реално правиме муавет, луѓе не се овде за мене да ме слушаат ја што сум правил преку недела, рекепот остане на Дарко. Така да ќе се префрлиме на битната ствар. Као кажи ми ти као си пројде. Брат, мислам дека го фативме некако редов со интрото, многу го завршивме, може малку се треба од време на време да го менјаме. Реал. Али мислам дека е добра традиција онака на почеток на емисијата да дам рекеп на целиот викенд, бидејќи како што веќе знаете, викендиве откако се вративме во животот со нокни клубови после нова зимска сезона, секој викенд е приказна сама по себе и онака секој викенд е посебен филм, што би се рекло, и секоја вечер е посебен филм кој што има некои референции у хип-хоп песни, така да како и претходните викенди, овој викенд помина супер. Тие што беа во епи знаат дека се поминав одлично, стандардно четврточки, малце помалце гужва, тамана атмосфера, добра селекција, мислам дека супер заврши на крај. Имаше добри настани целиот викенд, за мене лично хайлайт на викендот беше настапот на Young Daddy во Прилеп, иако не бев таму. Видов и слушнав и видов видеа и ми кажаа дека било лит, било sold out, шараут од цела млада екипа од Арта Пореа. Тие што не знаат, Арта е едно од легендарните места во Прилеп, во кој одиме ние пуштаме полого време музика, оди помлада клиентела, да, најчесто средношколци. Но многу ми е мило дека колку толку држи баланс во еден град како Прилеп, кај што во другите локали на другите места е затруено со други музики и други стилови. И многу ми мило дека Young Daddy успеа да го распродаде целиот простор и тоа онака Sold out shows, точно. Онака да не речам effortlessly, али као немаше ништо посебно, немаше некој посебен хајп, немаше нешто специјално направено за таму, туку прв пат стапува човекот во Прилеп и младите отидоа да го испраштуваат и многу ми е мило дека Young Daddy почнува. Јас само што почнува, веќе почна уште од летото, али се подобар и подобар станува во своите лайф настапи и луѓето се повеќе го препознаваат, брат. Humble brag. Мислам дека квалитетен, брат, го зборевме ние уште првата сезона. Не, тоа го мислев ко позитивно, брат, дефинитивно се слагам. Го зборевме одамна, го зборевме уште со Бојанка. Ти мене ми го имаше спомнато уште пред да го и да извади Бојанка, слушавме некои ствари. Нема што да се каже за Дади, брат. Сега вади нова песна Скопје Таун, го чекаме тоа. Да, тоа ќе биде најава за 1 април, таа песна веќе се најде на Wave Riders Cypher, ако може така да се наречи, или таа видеокомпилација како и да е. Али ќе си направи он, односно веќе го направи спотот, се чека да излезе. Оваа недела излегоа и некои други македонски песни. Дел од нив како најава за 1 април, журката што ни доаѓа во петок. Хајпот е огромен, картите се распродаени. Уште чекаме да видиме дали владата ќе ни дозволи зголемување на капацитетот, односно се надеваме, еднаш се надеваме дека ќе донесат добри мерки и ни треба да ни донесат добри мерки и ги нема нигде. Сигурно се зафатени со некои побитни работи за нив, а реално понебитни за нас и за обичниот човек. Средно печен стек од коња. Да. Во бифето. Така да се надеваме на тоа. Огромен хајп има за 1 април, многу сум среќен поради тоа и мислам дека се надам дека сите артисти ќе се спремат добро, ќе се покажат добро и ќе направат добри настапи, бидејќи вреди да се покажеш добро на еден таков настан во МКЦ 1 април маскенбал. Искрено уште не знам што ќе се маскираме, али денес или утре мора да го договориме тоа, сакаме да направиме некоја групна маска, али ќе видиме, од наша екипа не сме баш многу по маскирањето. Така да ќе видиме како ќе излезе тоа. Али се надам дека ќе има и добри маски на самиот настан, брат. Сепак е маскенбал. Брат, многу ми е мило, кој што кажа. Следува настап, луѓе вадат нова музика, знаме дека и Рейџер ќе извади сега нова ствар. Вански извади нова ствар. Мислам дека треба да се пребациме директно на да ги искомуницираме, да ги испромовираме двете песни кои излегоа од македонскава сцена. Откако ја направивме македонска сцена, мислам дека пробуваме да бидеме во тек
Да не запоставуваме така да гледаме се што ќе излезе одма да го третираме, да го ставиме на мапата и кај нас на мапата, на нашата мапа и на нашите плейлисти, но и кај луѓето на мапата, за да не заостане после да треба после 6 месеци луѓе да се враќаат на тоа, туку пробуваме да бидеме во тек. Вански кој ќе настапи на 1 април во МКЦ извади нова песна, кој го спомнавме видеото го правеше Давид Манев од Штип, од Unknown Movement. Мислам дека видеото е врв, мене многу ми се свига, искрено ми изненадија колку добро е излезено на крај и колку добро го сработиле. Иако се двајцата многу млади, Давид има супер идеи и мислам дека видеото е топ. Песната е исто така многу добра, мислам дека битот гази, self-produced. На Вански си ги прави сам песните, сам си ги продуцира. Битот ми е мене онака хайлайт, многу јако мала. Спотот некако ми одговара со битот. Кога станува збор за рецитирањето и темата на некој начин, темата е она раперска тема, пуше репрезент, пуше курч, што е можеби окей за него. Јас мислам дека оваа песна е посилна и поиздржана од преходната, од блокот. Но би сакал да видам во иднина дали може да ни понуди малце поинаков текст и малце поинаква тема, малце некоја да ни даде некоја друга страна од себе, малце подлабоко да влезе во себе и да ни го даде тоа, да видим уствари реално кој и што е. Во оваа песна како таква ми се свига Трнапе, се надам дека луѓе ќе знаат до петок бар ќе биде познат и дека ќе направи хајп со битот и со начинот на рецитирање. Има некои добри референци што ми се свигаат, како на пример сите ме викаат бро, а никој не ми е брат. Тоа е многу добар квот. А има и некои што мислам дека се малце претерани за неговата возраст и за неговиот статус во хип-хопот, али тоа е оној раперски момент, раперски кучка што иако не си на тронот, ти кажеш дека си на тронот. Да, нормално е тоа. Си го зимаш местото, нормално, да. Тоа е сосема за луѓе кои што се рап глави, тоа би го сватиле, нема да го сватат како навреда, пошто нормално како рап фан ти си навикнат да слушаш Брага до уше со онака цело време, бравадо е тука константно во рап музиката. Тоа ми е окей, кој што кажа, битот феноменален, многу ми се свиѓа тој, ќе го кажам, ќе го наречам рас момент на self-produced, self-mix and mastered by. Тоа многу ми се свиѓа, тоа многу го сакам, тоа многу го поштувам. Звучи добро, што значи дека и миксовете можеби некој што е потехнички спремен ќе најде некаква грешка. За човек кој мене ја чуфнува и слушалки, ми нема грешка, топе. Спотот од другата страна многу ми е би го нарекол Кендрик-еск, многу ме потсеќа на некој Кендрик спот каде што онака има многу тврд бит, каде што рапува многу сериозно, многу мрсно и ме потсеќа и знаејќи Давид дека е голем фан на Кендрик, можеби од таму и стварно била инспирацијата, што не е лошо нешто тоа. Добро е, од Кендрик да се инспирираше феноменално. Спотот изгледа одлично, има некои кадри што ми се свиѓаат многу. Семплот на почеток е off the hook, предобар. Има многу добри моменти и тоа дека е спаковано во минута и пол. 2 минути колку и да е. Тоа ми се свиѓа. Колку и да е кратко, ја не сакам кратки песни да се разбереме. Јас сум човек што сака онака 2 verses 2:16 интро, брейкдаун да има внатре, аутро ако може да има. Топ 5 минути ако треба 5 минути ќе ја слушам со фул внимание. Ама на моменти интересно ми е кога ќе толку многу, кога ќе имам во толку малку, ме разбираш? И тоа ми е предизвик само по себе. Брат, овој муавет конкретно го правевме во Штип, после Штип Шейк на авторот, со Авенџерите, со сите кои беа на авторот. Ја го имам овој муавет правено со Рейџерот, брат. Се праја вакви раперски муавети и баш зборевме за тоа. Најверојатно младата генерација инспирирана од артисти како Комета Зин и некои други кои така и ги прават песните само се као фристайлс по еден верс, 2 верса без рефрен и слично. Не е за мене, брат. Искрено не е за мене. Но не знам, најверојатно они така се осеќаат чим така ги прават песните, така им доаѓа да го направат тоа. Јас би сакал да чуем нешто повеќе, малце пологи версови, рефрени и цела конструкција на песна, но најверојатно кај младите функционира тој, најверојатно им се допаѓа. Тоа е можеби генерацијска разлика. Сигурно. Не викам дека е лошо, но мене ми е малце чудно, искрено, брат. Јап. Така кратки песни од по минути и пол, 2, некако не ми се. Иако на кратно денот јас како диџеј пуштам како и да е само минути и пол од било која песна и да трае 5 минути, пуштам минути и пол, 2 максимум. Али самата песна не ми е доволно да трае толку кратко. Да, те разбирам, знам што сакаш да кажеш.
се чувствувам исто, само што ја гледам и страната од мислам, ја гледам другата страна на стварите каде што па и толку малце, толку многу да вметнеш во толку краток период да направиш спот кој што ќе биде издржан, кој што ќе води таа цела енергија онака низ сите тие 2 минути, исто така феноменално. Тоа е она предизвик сам по себе и мислам дека овде конкретно они двајца Вански и Давид имаат успеано да го направат добро. Шараут за нив двајца, стварно се надам дека ќе продолжат. Давид онака изгледа како the hardest working man барем од младеве кои што еве ја лично ги знам и многу ми е мило дека е тоа така брат, само нека продолжат да работат, младината е тука да не крене некако Да. и тоа е работата брат, ништо друго не останува. Брат, многу ми е мило дека има младина која сака да работи, која сака да твори на оваа почва во Македонија каква е, знаеме сите каква е, али се дека има млада екипа што сака да работи без разлика не само музика, него било што. Апсолутно. Има потенцијал за посветла иднина онака. Јоп. Исто така добивме една песна која сме више кај Штип. Штип е цело време на мапата брат, Штипланта, али ова е малце поинаков саунд, малце поинаква тема. За мене лично дури малце онака страна на Штип која и не ја знам толку добро. Да. Бидејќи јас ја знам онаа убавата страна, онаа страна на ноќен живот, забава, добри кафичи, добри ресторани, добро јадење, Така. добри дружби, добри другари, добри другарки. Ова е малце поинаку. Добивме песна, ни ја прати Ник Артич, така се вика. Да, претпоставувам да. Шараут до Ник Артич. Ни ја прати песната во DM на Пандамониум. Земавме време да ја преслушаме и да го погледнеме спотот. Сакаш да кажеш коментар или да почнем јас? Па, ајде, еве, ја ќе почнам брат. Кога ми ја пушти го видов дека ни пиша на Пандамониум и баш са бајлево кога станав, ја пуштив песнава, сега пред снимање ја слушнав уште еднаш. Мене ми се свија брат, ја поише не го гледам ова ко само песна, пошто не ми е некако многу поише од тоа. Знам дека човекот е онака мултидисциплинарен артист, знам дека црта, знам дека има некои други претходни работи правено. И имам видено, немам толку многу фрлено пажање на тоа. И сега си реков, окей, ајде да видам што е ова. И знаеш како, ова не е директно, онака in your face ти кажува за другата страна на Штип, кој што велиш ти. И може би не е ни другата страна, туку таа е единствената страна, Точно. само што ти гледаш нешто поинаку дека не си од таму. И тоа е за сегогаш ќе остане така. Знаеш, луѓе ако дојдат во Радовиш на 3 дена, на 5 дена, можеби во годината 20 пати, ќе им се свиѓа таму. Во животот не е таков за ден за ден. За многу луѓе. И од друга страна, пак го имам кажано ова, ќе го кажам и уште еднаш, сега кога ќе има некој артист кој што ќе покаже некоја страна, некоја перспектива на нешто што ние не можеме да го видиме, е многу добро. Истото беше со македонска каменица State of Mind, истото беше со стварите на Кискинов за Струмица, истото и овде Мартикс. сега Мартикс за Кочани, да не го заборавиме. Така да Источна Македонија на мапата многу ми се свиѓа дека конечно луѓе има кои што зборат за тоа како е, за општеството во кое што живеат тие, кое што ги опкружува. Многу е битно таа слика да се даде. Од гледна точка на деливери, на каква е песната склопена, ми се свиѓа целото. Можеби малце делот кај деливерито има room for improvement. Се слагам јас за тоа. Не е примарниот фокус тоа. Примарниот фокус е да бидеш земено тоа, како едноставно да ти фати уво, да те зграпчи текстот, него ли деливерито. Не се работи овде за флоу, не се работи овде за продукција, не се работи за ништо од тоа. Затоа велам и ти го кажав ова и тебе, поише го сваќам ко уметничко дело, него ли ко песна. Факт. Секоја песна е уметничко дело само за себе. Но ова го велам во поишено контекст на уметност, на сликање, на нешто такво, на експресија многу посилна, надвор од само музика. Многу ми е мило, ова треба да се дешава, вакви артисти треба да се негуваат, треба да се почитуваат, бидејќи секогаш ќе има нешто многу по. И ја на пример сваќам дека ова е малце, тоа ти што велиш подлабоко. Ова е на пример можеби ептен длабоко. Точно, Ме разбираш? Точно. Ама треба да има. Ја вака велам, за музика не постои онака, не постои ексцес, не постојат екстреми на спектарот, брат. Секад има нешто што е вако се и секогаш нешто ќе се појави што ќе го надмине и тоа. Така да музиката овде да бута граници, мене не ми е никако лошо, ова многу ми се свиѓа и се надевам дека луѓе после емисијава, ако не гледаат, ќе се вратат на ова и ќе го видат чисто и тие да имаат
чисто некаква смисла зашто се станува збор. Точно. Мене многу ми се свиѓа. Песната се вика Општина Тиња. Видеото е на YouTube, инаку текстот, битот, аранжманот, миксот и мастерот е од Ник Артич. Исто така камерата, едитот и режијата е од Ник Артич. Инаку спотот има многу интересни Self-made. кадри во снимани во штип, црно-беле, сосем одговара на песната, дури дава многу поголема длабочина на самата песна и на самиот текст. Мислам дека ова е еден добар пример за спот, како кога гледаш спотот ти дава плюс на песната, а не одзема од неа. И секоја чест мислам дека убаво го срочи сето тоа што го кажа. Битот едноставен, ти влага во уво, можеби ти се свиѓа, можеби не, али општо целиот пакет спакуван со бит, со текст, со тема, видео, како се изгледа. Мислам дека е топ, така да big up до Ник Артич. Тука во description вели дека наскоро има промоција на Чарли Бенк, претпоставам дека тоа е некој албум или проект. Пиши ни брат, фала што ни ја прати оваа песна и уште еднаш повик до сите кои прават музика или прават било што, праќајте ни ги песните во DM, не се срамете воопшто. Понудете ни ги на тацна, да нема шанси да ги избегнеме и да мора да ги погледнеме и ако ни се свиѓаат да ги скоментираме, тука се разбира. Ник Артич, Општина Тиња и Serious shit, брат, ја би рекол. го читаш текстот? Сме текстилна индустрија со скинати конци. Брат, тоа ти е штип текстилот, брат. Исто кој тето, исто кој муабетот, само овде многу поиш дека се уште ден денес постои текстилната индустрија во најголем домен во штип. И као онака жените нивните права, шивачките, разбираш, тоа е сериозна ствар. Исто. Штом джевот е ко отиња претпоставувам дека е некоја река, ја барам така го сватив, дека е плитка, затоа и джевот е плиток. Има некои многу ствари кои што може да се дешифрираат, многу се полокални. Треба време, треба знаење, треба да се праша, може и он ќе ни каже нешто поише за некој референција. Ја би го прашал да ми каже чисто ако има нешто на ум, онака да сподели уште толку поише за да добиеме некаков уште толку поголем бекграунд. Но пак ќе кажам, ова треба да се вреднува и многу ми се свиѓа дека постојат вакви ствари. Се слагам, не треба ова да постои. постои. Чарли Бенк дефинитивно. Да. Прати ни го и праќајте ни музика која ќе извадите нова да ја чуеме и да ја провериме. Тоа бе двете изданија на македонската сцена, мислам дека сцената недела ќе добиеме уште неколку излезени, видов еден проект на продуцент со гостување од рапери, најавени се неколку синглови. Пробуваме да бидеме во текст со македонската сцена и да бидеме up to date онака со сите дешавки. Мора. И кога сме кај македонската сцена, брат, мора да завршиме со настанот кој се случи завчера во неделата. Human Trop во организација на нашиот човек Максимус Вандал на школка. Можеби се појави, имаше многу артисти, имаше многу квалитетни артисти, наши пријатели, наши другари. И јас иако отидов малце покасно, отидов таму некај 5, отприлика пред да се стемни 5-6. Посетеноста беше одлична. Се погоди многу убаво времето. Во неделата се продолжи денот за еден саат. Се осети на пролетна атмосфера во целиот град и мислам дека на Максимус Вандал и на целата организација на Human Trop баш им се погоди датумот. Во времето кога бев јас таму, ги гледав како настапуваат Доп куќата. Доп куќата има еден многу откачен, ама и квалитетен настап истовремено, значи многу онака прво кога ги гледаш си викаш чекај што се дешава и кога ќе навлезеш уствари што се дешава, стварно си викаш ова е ненормално добро. Да. Значи сериозно има многу солиден настап, многу добро се наполнуваат хемијата на сцената кај нив, бидејќи се 7-8 души, ама сите се другари помеѓу себе долго време, се осеќа онака стварно на високо ниво и стварно доаѓа многу природно. Се ги подаваат микрофоните, секој ги знае песните на другите, се гледа дека испланирано е, има глума на сцената, има сценски настап, Лука е тука во позадина како диџеј, им ги пушташе песните од лаптоп. Беше како диригент на целата работа. Тоа е тоа. Додека другиве секој која песна настапува си го взимаше својот спотлајт, да речеме, на бината на школка и го настапуваше тоа. Као рапери се врвни, знаеме дека нема збор тука и као шоумени се супер, така да баш одговараше за еден таков настан како Human Trop на школка во парк. Криво ми е дека ги пропуштив Драги, Кацар и Бибич.
Тоа е едно трио кое сигурно звучело добро. Пропуштив и некои други артисти кои настапуваа претходно, али мило ми е на пример дека го гледав Мартикс. Така. Мартикс настапи, исто така многу добар, многу, како да кажем, онака on point раперски настап, Скрос. енергија, Тако беше и рапување, у Кочани, брат. сам на бината. Во Кочани настапи само една или две песни, ако Две не се песни, лажам. Да. Тука настапи едно 7-8 и бенгерите што ги има, но и 2-3 малце така подлабоки песни по не deep cuts, него така малце со некоја Да. потешка тематика. Супер беше прифатено од луѓето, имаше екипа доена специјално за него, иако се стемни, луѓето дојдоа во првиот ред и го споштуваа, меѓу кои бевме и ние. И енергијата беше одлична, big up до Мартикс, мислам дека е еден од квалитетните рапери изведувачи во моментов од помладата генерација на рапери. Мило ми е дека се познаваме и дека имаме некои контакти, дека имаме комуникација и дека Тоа е најбитно. онака има некој добар однос. Мило ми е дека се појавија луѓе таму и кои настапува и кои не настапува. Се појавија рапери, се појавија трапери. Сите многу различни луѓе од сцената. People of all kinds. Да, буквално знаеш како е на школа како има настава отворено, Нормално. брат. Има Сети буквално доаѓаат. се и се Да, што да, од 5 години до 105 онака и тој што треба и тој што не треба, али тоа е школка, тоа е нашиот град, сакале ли не келе тие се луѓето Тоа и кои била целта, брат. Овде ова не бил рап настан конкретно, ме разбираш, ова било за сите да дојдат, сите да видат, сите да испоштуваат. Успеале во тоа и многу ми е мило дека се дешава. дефинитивно на крајот имало уствари, јас отидов ми стана више ладно. Имало и техно музика за затварање. Топ. Така да видов дека и тоа било добро посетено. Имаше штандови, имаше промоции, имаше донации за Црвен крст, штандови со рачни изработки и други ствари, брат, милиони. Ја не бев таму долго, бев само 2-3 сати, али мило ми е дека отидов и дека испоштував и дека го видов тоа и big up до Максимус Вандал и big up до цела екипа позади фестивалот, сите настапувачи, сите посетители и се надеваме дека ќе има следна година пак. Ја има family function, Дарко ми се јави. Ајде идем у парк, ја бев со мојата фамилија, не можев никако да искочам, ама но, криво ми е дека не можев да офатам тоа. Дарко ми збореше како си прошол и многу ми е мило дека се дешаваат такви настани. Се надам дека се поише ќе ги има. И следен пат, знаеш како е, се поише и поише од овој степен, брат, зашо да немаат сите тие артисти со малце подлабока дискографија своји соло настапи, ме разбираш како, зошто да нема 300 луѓе околу нив да ги поддржат и да идат на концерт. Тоа мислам дека е онака, тоа ако се деси некад, тоа ќе биде врвот која македонската музика ќе може да успее, брат. Многу ми е мило, се надам на многу поише. И многу ми е мило дека се поише и поише збориме за македонски настани, збориме за македонска музика во нашите емисии. Ни фалеше тоа. Ни фалеше тоа и мислам дека како доаѓа време, како доаѓа лето, скима се повеќе и повеќе. Топ. Ако ништо друго доаѓа 11 мај Боб Марли Дей. го чекаме тоа. Следниот ивент на школка што не сме да се пропушти во организација на Чарли, се надам дека ќе го направи после 2 или 3 години пауза ради коронава. Али ни фали еден пропер Боб Марли Дей у парк. Fair. Make it happen. Да. Боб Марли Дей. Мислам дека направиме добар рикеп на македонскава сцена и на викендов што помина, односно целата недела што помина. Се спремаме за следниот викенд. Кажи ми ти што слушаше, брат, последнава недела, викендов, претходниве денови, дали нешто ти влезе во уво, дали нешто не ти влезе во уво? Имаше доста музика, доста албуми за кои што и не бев свесен дека ќе искочат, искочија. Си викам, окей, мора да се преслушаат. За еден артист кој што не видов дека сосема случајно видов дека има извадено албум, окей, ќе го преслушав, ми се свиеше многу. Кој? Конкретно тоа збориме за Бади, Супер Гето, артист кој што му немам фрлено пажња оддамна, знам дека извади неколку синглови оваа година, конкретно Black 2, кој што се најде на овој албум, ама тоа што ми изненади е колку е добар, колку е квалитетен, бидејќи тоа беше една од првите песни кои што ги чув на Spotify. Песната се вика Body, Trouble on Central, феноменална песна, Shout to Kurcho, знам дека тоа му е еден од неговиот омилен албум на Бади. А тоа е West Coast shit? West Coast shit. Многу добро, многу интересна музика, и овде е многу поразлично, брат. Има многу различни стилови на музика, брзи, бавни, каде што рапува, каде што пее. Го има Black, има многу колаборации со многу интересни, го има T-Pain, каде што прават онака ептен, slow, R&B jam,
После следната е ептен рапување, онака го има тој West Coast bouncy стил на моменти, некад ептен, што може да се измеша и со хаус музика, ме разбираш? Се тоа што сите тие сонична персонификација на West Coast, брат, буквално. И многу ми е интересно како го инкорпорира тоа супер гето моментот, каде што во песните не збори за многу поише дефиниции на гетото. Не е само генгбенгот, не е само дрогата, не е само тоа, збори за жени, збори за неговиот живот, збори за day to day life, збори за неговите братучиди, за се тоа што е онака гето, што бидејќи тие се пораснати во гето, тоа е неговото окружување. Многу интересна интерпретација, многу мене ми се свиеше лично онака многу широк диапазон на звуци и знам дека Бади тоа може да го направи, ама онака пресмешене го има, баш го зборев документарот на Dreamville го има и таму одличен соработник е со многу луѓе. Меѓу кои Дензел Къри, кој што ќе го збориме следен, ама пак за да го видиш на соло албум во таков краток проект, да биде толку широко онака и толку скоцкан и убаво направен, многу ми е мило. Ми изненади, него не очекував албумот, него не имав на радар, сосема случајно го видов и многу ми е мило дека го преслушав онака и дека топ, ова е една од ретките ствари што ми се свиѓа actually. Многу добро. Не претпоставувам дека го немаш чуено. Не воопшто. Ќе ставиме некои песни за луѓе кои што сакаат малце по рап музика, би рекол малце по не е ни покарактеристична, едноставно рап музика ако сакаат со сите своји онака убави и неубави работи, слушнете, ќе слушнете многу убави ствари. Следно, го реков Дензел Къри, нешто што очекувавме одамна да искочи. Албумот е феноменален, брат. Имаше неколку ствари. Значи имаше неколку синглс извадено, последниот го зборевме овде. T-Pain, песната со T-Pain, мислам дека го зборевме, да. Не знам дали го зборевме, дека пресека кола која слушав ми изненади. А сега го спомна T-Pain дека бил ке Бади на албумот се подзамислив малку, си чекај. Да. Не е ни битно. Го зборевме, мислам тој сингл, извади 3 песни ако не се лажам. Walking беше првата. Walking, да. Која ја чув, онака си викам what the fuck, што ќе биде ова, брат. Ова и дури самиот спот онака беше феноменален. Многу карактеристичен, многу Дензел Къри би рекол, брат. Дензел Къри е еден од артистите, еден од ретките артисти на оваа генерација, посебно на таа што се појави на SoundCloud ерата во 2012-2013, онака Imperial беше веќе степ forward за вакво, но на пример тие песни со Young Simi, Threats, со стариот лейбл онака која беше 2012, тоа ептен, па дури тој моментот на Vine што го имаше. Тоа е почетоците на Дензел Къри. Сега Дензел Къри, ако луѓе прекинале да го слушаат во 2014, немаат поим Дензел Къри што значи моментално за музичката сцена, брат. Албумот се вика Melt My Eyes, See Your Future. Феноменален албум, не е нешто многу долг, easy listen, има некои долги траки, но има феноменални features. Дензел Къри на ниту еден момент нема онака да ја спушти својата гарда, секате овде крената е високо, спремен е да панчови да мава. Со сите, енергијата е на ниво, продукцијата исто така е многу добра. Немам видено од кого е продукцијата, но продукцијата е многу квалитетна, онака. Имаше нешто Кени Битс го слушав неговиот так некаде, ама не сум сигурен. Кени го има, но зборам за сите други. Искрено не знам дали е на пример во целост од Кени Битс или такво нешто. Има онака и посикат еден кај што е Рико Нести, кај што е JID, кај што е Black. Тоа е феноменално. Има некои артисти кои што и не ги знам, има артисти кои што последен пат ги имам слушнато во 2012-2013, конкретно зборам за Сол Уилијамс. Сол Уилијамс е поет, кој што е онака исто извореден феномен, многу стар, го има и на Def Jam за поети, како и да беше тоа, каде што Кањи има настапувано за прв пат, каде што си има пробиено. Последен пат го чув на Joey Badass трака, од таму го изнам, имам слушнато нови ствари. Но овде вака на аутро на една песна се наоѓа каде што зборим многу сериозни работи. И конкретно ќе зборам сега за енергијата само на кратко. Ајде. Енергијата ми е многу, брат, онака, многу апокалиптична, збори за многу тешки ствари низ целиот албум, за неговиот страгал, највише со неговиот ментален склоп, неговата ментална состојба, се гледа дека како рап музиката него му има одземено многу работи, како неговото обкружување му има одземено многу
многу енергија има даено премногу енергија, а нема возврат, за возврат нема добиено нешто многу. Се гледа дека е исцрпен, за тоа избори на некој траки онака дури и бара помош, се соочува со suicidal thoughts, збори за тоа. Deep албум е, ништо што не е очекувано од Дензел Кери, ама вака ко цел проект мене многу ми се свиѓа. Знам дека сигурно ќе допре до многу луѓе. Дензел Кери има многу ниш фан база, луѓе кои што и на пример можеби конкретно и не слушаат хип-хоп би го слушале Дензел Кери, и луѓе кои што слушаат хип-хоп ама стрикно го слушаат Дензел Кери. Не знам дали се изразив како што треба или не, ама мило ми е, знам дека луѓе како почитуваат тој албум, знам дека Табу исто беше многу сакан албум. Искрено за мене беше многу тежок албум за слушање, барем тоа што искочи. Знам дека Никсер го сагаше премногу, онака беше заљубен на тој албум, што не ни очекував да е, ме разбираш како. Еве, баш ќе опрашам и Никсерот ако го има преслушано овој албум, да видам што мисли брат, како фан на Дензел Кери. Ќе видиме, многу ме интересира, доколку го имате преслушано веќе албумот, пишете ни, ме интересира што мислите за него. Пошто му кажав и на Дарко, му кажав и ја како се чувствувам, па сакам да видам и вие како се чувствувате за еден ваков албум, бидејќи не е секојдневие артист од ваков калибар да извади вакво парче музика. Дарко? Не знам брат, јас искрено денес кога се бајле прв пат го пуштив и воопшто му навлегав само површно го преслушав. Инструменталите, оверал мелодиите, текстовите до негде слушајќи го во кола и дома дека пиев кафе, така да не можам да дам многу длабок ревју на некој начин, али имаше некои песни што ми отскокнаа, што ми се свиѓаат, иако оверал не ми се свиѓа таков тежок рап кој зборува за Да, малце е меланхоличен, малце е деструктивен, онака. Не сум фан на Дензел Кери брат. На моменти. Само на моменти си. На моменти сум од порано тоа што останат оној turn up, оној енергичен лик. Yep. Што го сакаме, ти текнува. А оваа страна не. Можам да кажам дека откако даде ревјуто, мислам дека каверот многу добро одговара со ептен. Со тематиката и звукот на албумот. Иначе мене песни кои ми остана, кои ми влегува во уши од прво слушање, Walking ја знаеме више како сингл. Worst Comes to Worst, тоа е и семпл, односно можеби не е семпл, ама идеја од Dilated People. Феноменално што е многу добро склопено, баш ме потсети на тоа и ми легна од прва. Кога слушав T-Pain се изненадив, тоа беше интересна песна, вака на звук, треба да ја преслушам пак да видам. Ти се свиѓаше на прва? Да кажа, да, ми се свиѓаше на прва. Беше, да. T-Pain ме фати неспремено, нака чекај, што е? Мене ми беше многу чудна комбинација на тие двајца. Си реков како ќе си ги израмнат овие енергиите, брат. Дензел Кери може да урла на микрофон. Што ќе прави T-Pain у песната, ме разбираш, ама имаат најдено некоја заедничка средина таму и ми се свија тоа. Има добра химија. Ова е Ain't No Way. После катот, значи сите се покажуваат многу добро, Black на рефрен си ја врши својата работа како што треба се преслуша уште еднаш. И мене ми влезе во X-Wing или X-Wing, не знам како се чита ова. Добра беше. Поради битот пред се. Да. Дека имаше таков bouncy trap момент со некој интересен семпл, интересна мелодија и мислам дека отскок на целиот албум малку поинаков звук. Да. Ова ми отскокна од другото и ми влезе во уво. Sound-wise мислам дека ова е нешто најблиску до мене. Више при крајот песната со Slow Time е малце too much, премногу мрачна, премногу така. И мене. Дури на крај оној drum and bass, оној breakbeat, ритам. Брат, не сум сигурен, брат. Па тоа ми е, не знам, како тоа поише да го направи да го остави тој Slow Time стемп, ме разбираш дека е UK, дека е такв. Тоа е добро да има UK стемп, али не беше за мене, брат. Не ни разбирам ништо сека да каже насловот, не е за мене. Исто, ја не можев нешто да. Ти ми го пофали. Но као не можам да се поврзам толку многу со песната, ме разбираш? Чекај те прашам за Slow Time, брат, како се осеќаш кога излезе неговиот албум и пред излезе, имавме голем хајп, зборевме ние тука во првата сезона за него. И баш пред некој време ми се појави негде си викам, бе, човеков го заборавивме, онака ја немам пуштено ништо од него. Верувам дека и ти, не знам дали ти во ротација постојано, дали уопште го слушаш или не. Реален ќе бидам, не. Последниот албум, брат, го немам слушано. Тайрон беше последниот, така? Тайрон април лани или преклани, не е ни битно. Лани излезе, брат. Него не имав слушнато, брат, нешто премногу. Значи, едно слушање, зборевме за него, пробав уште еднаш да го изслушам и толку после го заборев, брат.
NHS, некои такви они што се малце полесни за слушање. Да, ама например Nothing Great About Britain, се уште знам нешто да си пуштам од таму. Ladies онака знае, пошто имам на плейлист, знае да ми се стави. Скепта знае да влезе овде песната со Slowthai. Така да не е артист кој што го слушам константно. Не. Ја немам таа енергија, ме разбираш, као прехаотичен он за мене. Да. Го слушам кога ќе извади нешто ново за да видам до кај што е. Just to keep up with things. А инаку не е некој артист кој што би се навраќал цело време. Уште една работа сакам да те прашам, бидејќи вчера вечерта касно зборевме со Димитар Милев по грешка на Инстаграм. Шараут до нашиот човек Дим Милев и баш го зборевме дека правевме устари listening сесија на албумите на Джек Харлоу и на Kid Cudi на Mixlr во првата сезона на Pandemonium, не знам дали се сеќавате. Тие што не следеа на Mixlr знаат дека кога излегуваат тие два албуми во ист ден, еден петок кога беше корона, кога бевме сите во карантин, правевме на заедничка listening сесија и ја му кажав дека брат, тој албум на Kid Cudi го немам пуштено од тогаш, мислам дека го немам вратено ротација. Не пуштам ни една песна, па мислам дека е Man on the Moon 3, последниот албум. Да. Кој за крајот на 2020. Брат, реален ќе бидам, порано, можеби, во моите порани години сум го слушал Kid Cudi. Онака религиозно, каде што да, као Balmain Jeans, yes sir. Да. Нема промашај, нели? Ама by Design и некои други траки. Такви некои, да. Ама поише, знаеш како е? Поише one-offs, поише се онака имам само еден момент кога ќе ме штрекне и си викам, окей, ама и знаеш, и никад не би пуштил цел албум од Kid Cudi, брат. Сега знам конкретно која песна од него ми треба, брат. Ме разбираш? Као ако ми треба Balmain Jeans, ќе ја пуштам Balmain Jeans. Ако ми треба By Design, ќе ја пуштам By Design. Такво нешто. Не се дешава да си пуштам, си кажам и че денес ќе слушам цел ден Kid Cudi, брат. Брат, Димитар Милев имаше многу добар коментар, има ости без зборови, вика Kid Cudi не е веќе го нема тачот за цел албум да ти задржи внимание да биде како што треба. Факт. Го имаше тоа пред 7-8 години кога беше таков бранот на сцената. Сега е тука само да направи песна подобра, како гостување, како само со мумкање, со мамлање, да. Со мамлање и многу беше оправо за тоа, брат, и се сложив со тоа. Слагам и јас. Го мислам и верувам у тоа дека е така, пошто факт е дека може да направи песна подобра, ама ја лично не се чувствувам така да можам да си кажам денес слушам новиот албум на Kid Cudi. Ќе преслушам, ме разбираш, као ама не да ми остане, брат, ќе ми остане дали една песна, можеби ниту една. И тоа ќе биде тоа. Брат, за жал ја не пуштам ни една песна ни во световите. Имаше таму 3-4 бенгери, посебно на Дил соработкано со Pop Smoke, али ми нема влезе, не знам. Доставно не ми доаѓа да го пуштам, брат. Не ми доаѓа да го пуштам и тоа е тоа. Да завршиме со Дензел Кури, ми го спомна аутрото The Ills. Ми го пофали дека ти се свигало. Многу ме потсеќа на Jay-Z, брат. Многу има таков Jay-Z момент, Jay-Z деливери има, некако кој мимика на вокалот да му прави. Не знам дали е тоа намерено или мојот ум така ме прави да се чувствувам. Многу ми се свиѓа. Пак ќе кажам и со одличен завршеток, силен албум, стварно одличен релиз онака за Denzel Curry и се надам дека ќе го надмина со тоа што и да се бори. Се надам дека веќе го има надминато. Многу ми е мило дека постојат такви артисти, онака има ретки се Denzel Curry, Mick Jenkins, мислам онака двајца што ми доаѓаат на ум за кои што сум така загрен за нивната музика и ја слушам кога ќе ја извадат. За Mick Jenkins борам само за негови албуми, пошто Mick Jenkins има некој чуден бизнес модел кај што прави музика со најразлични артисти кои му доаѓа на кој фрли пејчек, со тој прави песна и цело време ми искачаат на Spotify. Ги слушам, ама си велам дека не се тие вистински репрезент за Mick Jenkins, бидејќи некои знаат да не бидат таму на тоа ниво. Ама кажи ми ти некој албум, кажи ми ти што слушаше, кажи ми од тој викенд као се префрли на нова музика, зборевме за Киглак, зборевме за многу ствари. Кај си сонично онака, кај се наоѓаш, у кој простор се наоѓаш неделава? Сонично не сум нигде, брат. Пробувам да се пронајдам пак. Значи најбанална работа, станувам од стабеле, пијам кафе, не знам што да си пуштам да слушам. Го зборевме тоа. Идам да трчам, не знам што да си пуштам да слушам. Тоа е сериозен проблем, брат. Не знам дали е до мене. Не. Дали дека многу работам, дали дека пуштаме музика често. Се плашам да не ми биде онаа фаза која што ме фати 2019, кај што не ми се слушаше нова музика.
гледам дали е до мене или не е до мене, пробувам да се натерам да преслушам нешто, али искрен ќе бидам последните 2-3 албуми кои очекував дека ќе ми залепат многу добро, не ми легнаа воопшто. И тоа ми беше големо разочарување и малце ќе се подзамислам, брат, сега. Може би е време и да се направи пауза една недела, две од слушање музика, па да видам после што ќе ми легне или па едноставно Тотално слушање музика. Па не знам. Што мислиш дека треба да направам? Ти како се осеќаш за нова музика што излага? Кај се наоѓаш ти? Дали ти се слуша музика? Која музика ја слушаш? Што ти легнува? Дали некој ново издание ти има стварно легнато? Не збориме за добар албум на Denzel Curry, него дали има некој албум што ај пак да го слушам. Не мора да е албум, може да се синглови или единствен моментално онака е ајде, ќе го нашаме муабетот, што баш тоа слушаме последните 2 дена, 3 дена од кога искочи со Марија, брат. Го слушаме новиот албум на Larry June и на Jay Worthy. Знам дека зборевме за Jay Worthy предходниот, дека ти имаш цел викенд кај што слушаш негова музика. Да. Зборевме дека ќе извадат нов албум, Larry June, Leave It Up To Me беше сингл. Песната што го најави, албумот беше врв. Да, и искочи Two Peas and a Pod, албум кој што е колаборативен проект на Larry June, Jay Worthy и London Drugs. London Drugs е колектив во кој што Jay Worthy, мислам дека и фактички е собственик на сето тоа. Има многу поише артисти, многу поише продуценти таму, филммейкери, цела групација кои што креираат музика. Многу чудно, брат. Многу чудно. Leave It Up To Me беше песна и пол, брат. Ја бев воодушевен онака. Исто и ја. И бев многу загреан за албумов. И го отварам, тупи за напад и вака ја гледам траклистата, ја скролам и трета песна или втора? Трета. Го гледам Silo Green, дека е фичер и си викам што е ова? А нели го зборевме пред 2-3 емисии, брат? Марија не ни знаеше за албумов, го пуштам и само почнува Ted Lips овде, почнува тој 80-ти стил бит. И ја ваков стојам, ја стојам запрепастен, ја не знам што се дешава, брат. Ама у тој момент почнувам ова да го правам, ме разбираш? Викам што се дешава? Викам ова го правам. И Марија каже, вика, мене многу ми се свиѓа, викам, окей, ги слушав таа песна, и слушав муш една, и пуштивме назад, го пуштив од интрото и истече до крај. Мене ми се свиѓаше, брат, целокупен албум, многу забегува, има многу чудна продукција. Не е нешто што очекувам за Larry June албум, ме разбираш? Не е нешто онака како што тој West Coast sound, онака малце трап, малце нешто такво, мене тоа малце соло, онака многу мелодија. Мене тоа ми се свиѓа од Larry June, брат. Larry June последно време малце почна да забегува онака со стил. Експериментира повеќе. И тоа ми е окей. Прави тоа настапува кај Snoop Dogg и дека кај Wiz Khalifa, после дека West Side Gun кај што рапува на 90-ти бит, па сега се префрло на 80-ти. И скроз продукцијата е таква, брат. Продукцијата е ептана онака, баш преска тебе ти го кажав, кога зел некој диџеј акапела од некоја песна која што е на 80 BPM и ја има забрзано, ја има лупната на 106-ка и ме разбираш, пичта побрза е од кој некој мешап е направено. Тоа е критика реално за албумот, така во многу големи делови се чувствувам за Larry June, него ли за Jay Worthy. Ама all in all ми се свиѓа целиот албум, пошто е нешто ново, онака нешто го немам слушнато и не ни знаев дека би ми се свиѓало во 2022 ако извадат. И сега го имам тој албум кој што е 80's like и ми е топ. Топ ми е. Брат, мене не ми се свиѓа, не ми легна воопшто. Јас бев загреан исто после Leave It Up To Me. И ги слушав пред 2 викенди, пред 2 недели, ги преслушав. Се запознав колку толку со Jay Worthy, Larry June го слушам од кога ти ми го стаи на мапата, може би више 2 години, ако не и повеќе. И као очекував нешто скроз друго, али од друга страна па не знам зашто очекував нешто друго, кога реално и ствари дека ги слушнав и од Jay Worthy и оној проект што ти го кажав, не се сеќам сега како се викаше што го слушав, и тој имаше некој ваков саунд, The Ballad of a Dopehead, тој имаше некој ваков посличен саунд, мада тој повеќе ми легна некако, ова воопшто не ми легна. Траката со Jim Jones ми е окей, али оверал не ми се свига тоа што Jimmy, што нема ритам кој јас го сакам, брат. Не е звукот кој јас го сакам. Премногу хаотични семплови, ми нема сила, не удира толку повеќе така фанки, старо, ми звучи повеќе на старо, они рапуваат, ама не знам, брат. Не е ова саундот што јас го сакам. Те сваќам. Јас го сакам повеќе Larry June на пример кога заврши албумот ми се пушта на
на Song Song Radio ми се да. пушта нешто друго од Лери Джун, на пример со Кардо продукција и Ма пали. почнувам да вајбам вака со глава, така тоа на пример многу повеќе ми легна. Албумот со Кардо Friday Night Activities до ден денес ми е во ротација, така се викаше? Јеп. Или така се викаше песната, не знам. Тој албум ми е постојано во ротација и тој саунд ми се свига многу, бидејќи тој е по-баунси, по-силна продукција, по-модерна продукција. И Лери Джун мислам дека се снаоѓа добро на тоа. Ова ми е тоталната спротивност од тоа. Да, те сваќам. Иако двете се можеби West Coast sound. Ја брат само чекам до 18 мај. Пак ќе кажам. Ја едва и чекам онака и целата трак листа. Мислам дека до тоа ќе збеснам, ќе се шекнам на Лери Джун ствари. Само тоа ќе слушам, ништо друго не ќе да чујам, брат. Така се чувствувам, брат. Мислам ќе слушам и нови ствари нормално, ама генерално тоа ќе биде онака сведен. Ќе се спремаш, а? О, секако. Секако мрчото овде на мене сега моментално ќе биде испран до тогаш пак. Испран, испеглан, спремен. Спремен. Да. Мора, брат, ти велам, ретко се дешава во последните 3-4 години да бидам загреван за артист, кој што сум за Лери Джун, кој што сум за Фреди Гибс, кој што сум за Пуша, кој што сум за Дензел Кури, кој што сум за Мик Дженкинс. Ретки се онака и стварно ако некој ме праша, тие се артистите кои што највише онака сакам да чуем некоја нова музика, пошто знам дека ќе има секад нешто ново и да не ми се свиѓа, знам дека ќе е нешто во кое што имаат вметнато онака ефорт, труд, своето го имаат стајано. И на пример ова е пак на крајот на денот кога би ги чул текстовите на Лери Джун, оне брат, ме разбираш? Да, дефинитивно. И до бацките и зебанците. Седам дома си пијам орен джус, ти пи алкохол, не ме замарај. Такви ствари ти велиме, разбираш, као не пијам алкохол, не се другирам. Го оставам тоа на вас, ја пијам орен джус, отварам дуќан за продавање на портокали. Тоа е, брат. Таков човек е, ме разбираш, таа е неговата енергија. На крајот на денот, ја би рекол тоа мора да го земеме во обзир дека е човекот од западот, дека е West Coast, дека многу е подлабоко тоа него ние што знаеме, ме разбираш, затоа можеби има некоја друга позадина. Сигурно. Сигурно носи некоја друга позадина на се во ова. Така да мислам дека пак е тука во негов домен, само ние не сме навикнати на тоа. Луѓе од Bay Area сигурно ќе го сакаат ова, ме разбираш. Секако ќе го сакаат овој стил, пошто е понивен, посебно ако си постар, ако имаш 35-6 години. Брат, ти си го слушал тоа кога си имал 12. Може да си ги побрзаш работите и во главата ти се, да. Така дека има сигурно и публика за ова, ама да, се слагам дека и мене, а и тебе, бога ми, дека не е баш тоа нешто што очекувавме, ама ти велам, мене некако ми е поносталгично, никад не сум бил big on 80s. И на пример, окей, си викам, ајде, окей, ова се осеќам како catching up да правам. И окей ми е. Затоа што е окей, нема да ми остане нешто многу ротација. Live It Up To Me дефинитивно едно од подобрите Лери Джун песни што ги имам чуено, ама да, голем дел од албумот онака ќе остане заборавен. Бар сега за сега, од првите слушања. Апсолутно. Исто така се разочарав од два албуми кои долго време ги чекав, брат, од два артисти кои многу ги сакам. Ќе почнам. Можеби се разочарав, е многу тежок збор, али не ми легна како што сакав да ми легнат, како што очекував дека ќе ми легнат од прво. Ќе зборам прво за Кофи. Кофи имаме зборено повеќе пати. Млад женски артист од Јамајка. Девојка, и не само девојка, општо артист со најголем потенцијал од островот, кој во својата историја има понудено многу музика, многу креативни работи, многу нови стилови, многу трендови од светот ги има донесено. И бев загреан за Кофи, не требаше ова да биде нејзиниот прв албум, се надевам дека е албум. Иако мене повеќе ми звучи како EP, деби албумот Gifted. Каверот ми се свига, топе многу убава слика, али имам повеќе критики за овој албум. Многу кратко трае, брат. Значи не знам како да ти кажам, цело време збориме дека албумите траат многу долго. Ово е прв албум да ми трае многу кратко. Има 10 песни, трае 28 минути, али 3 од песните веќе беа извадени како синглови. Значи ние, брат, имаме 20 минути нова музика. Да. Што е премалце за артист како Кофи, што мислам дека може да понуди многу повеќе. Звукот не ми се свиѓа, бидејќи е многу повеќе ми звучи на акустично реге, повеќе ми звучи на реге, онакво не е тоа, па не е тоа ни традиционално, брат, тоа е така некако, да не речам попиш, нема енергија, ми го нема тој вајб што ми го носеше Кофи кога се појави на сцената.
тематиките се тие окей, има некои тематики што се Јамајка, тематики, раста тематики, благодарен сум, Bless Ja, Bless God, ова, она, окей, али има 2-3 песни кои така имаат малце поише енергија, малце некој афробит, денскол ритам, али оверал 3 пати го преслушав албумов, сакав да ми легне, не ми легна. Зборев со Ники, Ники вика добро ми отсвири у кола во позадина, али пак на крајот на денот 3 синглови кои излегоа како најава за албумот, мене ми се подобри него песните кои се нови на самиот албум. Ќе му дам уште некоја шанса на некој друг мут или на некој посончев ден, али искрено не ми легна, јако очекував дека ќе ми легне. Исто така, истото, буквално исто се осеќам. Само малце. Ајде. А кои ти беа очекувањата за албумот? Многу ме интересира тоа. Брат, Кофи е артист кој е многу еклектичен и кој многу добро движи, кокетира со звукот помеѓу она, се гледа дека е Јамајка, но се гледа и дека е млада, дека има инспирација од други работи, дека слуша сигурно и хип-хоп и трап и можеби други ствари. И плюс цело време експериментира. Првите песни кои се појавија беа онакви фузија на реге со трап, фузија на денскол со афробит. Онака да, многу, го споревме, тоа е уште у првата сезона на Пандамониум, да. Многу модерни звуци, многу така добра фузија на различни влијанија и добри, како да кажам, брат, не знам се како да се изразам да не биде. Не, окей, да вред. Значи донесе саундот што беше присутен на сцената, она го донесе и го направи во свој стил и го направи подобро измешано од неколку ствари. Ова сега не ми е тоа, ова сега ми е некако враќање кон нешто по веќе видено ми е, брат. Тоа ме потсеќа на некои стари проекти на Стефан Марли, на некои такви ствари што од 2006 сум ги слушал, само со гитарче и тоа е тоа. Ќе се навратам пак, али не е тоа. Сингловите кои ги слушнав од албумот ми беа многу подобри. Например, трагата Lockdown која зборев му од лани, тоа беше најверојатно прв сингл, или е само ставен да крене бројки што би било многу лош потек. Многу лош потек, брат. Тоа сакам да кажам дека некако целава ствар околу албумов него не ми е тоа. Не ми е тоа, не знам, не можам да ти го опишам. Пази го, има делукс издание. Значи изден извадено делукс издание, само за да се кренат бројките, кај што се стајани и сите стари песни до сега преслушани, брат. Значи има 18 песни, од кои 8 се сите излезени претходно, бидејќи не беа тие од албуми, тие беа од најверојатно беа one-off синглови или нешто. Колку и да сакам Кофи, како не, ова е лош потек реално. Како бизнис потек и како од поглед на вадење музика, од поглед на паблишинг, од поглед на она албум Rollout, брат, да. Албум Rollout е лош. Фейк е, брат. Фейк е, лошо е. Би рекол фейк, ја не сум ни поврзан нешто многу со Кофи. Имам слушано многу малца музика од нејзе. Меѓу кои ремиксот со Daniel Caesar. Така да. Кој што велиш, целиот тој Rollout, целото тоа е скем, брат. Да. Тоа е само начинот на кој што си дигнеш бројките за твојот албум, брат. Ја, брат, сакам да чујам музика. И тоа унапред планирано, кој да знаеле дека нема да удри кој што треба да удри. Можеби. Ме разбираш? Можеби. Така да не знам што се деша со Кофи, не знам зошто и тоа е така, можеби некој притисок од лейбл, можеби притисок од Јамајка да направи нешто потрадиционално, кој што велиш ти. Се надам дека не е тоа, кој што е ситуацијата со Doja Cat, кој што не сака да прави музика едно друго веќе и е на Твитер. Се надам дека не е до тој степен стигнато. Ама, ете, сега ти има room for improvement, вајда нема да треба да чекаме 2 години за следен албум. Брат, сакам да слушам музика од неа, не ме интересира дали се синглови, дали се микстейпи, дали се албуми. Ја сакам неа поради музика, поради самата музика, actually поради песните кои ги има извадено. А реално има многу малце материјал до сега. Значи гледаш има 18 песни вкупно, најверојатно сите се ставени, на страна од некои ремикси што не се ставени. Али као има 18 песни само, до сега имаше 10, са не дај уште 8. Дај ни музика да слушаме, ми се слуша музика. Истото што важи за македонските артисти, за некои македонски балкански артисти, дајте ни музика да слушаме, ми се слуша. Стварите што ми се слушаат. Другата крајност, ако е предолго, па не си требало да го направиш волку долго, ама во овој случај не е така. И можеби еден од ретките проекти што си викам краток е. Краток е, не ми е ова тоа. Сосема разбирливо. Сакам повеќе од неа и подобро. Кој беше следниот албум? Следниот албум е албумот на Рема. Рема е еден од
Ќе кажам брат, најдобрите, најактуелните, најпопуларните, најквалитетните артисти од Нигерија од новата генерација. Значи не од генерацијата на Уискид новија, него една генерација понова. Прави музика веќе 2-3 години, го имаме зборано тука, мислам дека имаше повеќе синглови. Последниот мега сингл кој му излезе беше Soundgasm, кој излезе негде летото 2021. Една одлична песна која до ден денес пробувам да ја упутам некако во сетови, али не ми иде баш добро. Албумот се вика, мислам дека ова е деби албум исто така, се вика Raven Roses и не е краток, има 16 песни, 1 саат трае, тамане, окей за слушање, за во поглед на должина, али исто така звукот ми фали. И тоа, не знам како да го опишам тоа, али ми фали во ист смисол, во ист контекст како тој на Кофи. Има повеќе акустични моменти, ми нема енергија, ми ги нема ритмовите кои сакам да ги слушам од Рема. Најенергична песна ми е Soundgasm, која беше излезена како сингл, и песната FYN или Fly Young Nigga, мислам дека беше квотот на кој гостува AJ Tracy од Британија. Таму ми добивам некоја енергија. Ова се друго е нешто многу брат љубовно, нешто многу меко, многу така, како да кажам, Лигаво. Лигаво не е за мене брат. Зборев со Не имам слушан албумот така да. Ова се терав да ми се свија 4 пати го преслушав, зборев и со Лаги, шараут до Лаги, он уште првиот ден го преслушав и ми кажа дека е многу добар. Уште пробувам да го сватам, можеби не е за мене периодов, али не ми е тоа. Има гостување од Крис Браун, има гостување од Black, има гостување од AJ Tracy кој го спомнав. Има таков да речеме crossover appeal, можеби ќе легне, можеби некоја песна ќе добие мејнстрим внимание, бидејќи можеби ќе закачи на радио, али не е за мене брат. Не е ова за мене, бар не во моментов. Штета. Не знам што ја кажам, освен тоа дека честа појава е ова, артисти кои што ги сакаш онака да не достават за тоа твоите очекувања што се. Ама ако што велиш, можеби, не знам, еве доаѓа лето, ќе се стопли уште толку, можеби на некоја плажа ќе ти текне да го пуштиш албумот, може добро ќе ти биде, ме разбираш. Валјда у некоја посебна прилика, онака у посебен момент, љубаниште на терасата, лежиш, пушташ, можеби тоа ќе биде топ, ме разбираш. Можеби, ќе видиме, ама не ми се верува искрено. Ќе видиме брат. Еден добар албум кој ми остави добар впечаток оваа недела, да не биде без ништо, и тоа денеска од Сабајле го преслушав, и тоа 2 пати го пуштив. Делукс изданието на Key Glock и Low Tape 2. Се ежам веќе на делукс издание. Брат, ова е добро делукс издание. Зошто? Кој излезе, као прво излезе после пола година од прилика. Добро. Значи не е од денес за утре, албумот излезе, ајде да видиме кога. Оригиналот излезе 5 ноември, значи пола година е скоро. Да. Добивме 7-8 нови песни кои се ставени најгоре на самиот проект. Што исто така добар момент да знаеш да си преслушаш тоа, си го преслушав ја само тоа, другото ги имам веќе повеќе пати преслушано. Интересно е дека 2 или 3 песни излегаа од тука веќе како синглови. Има песни во кои 2 песни во кои зборува за Young Dolph, за неговиот ментор, неговиот, ако не се лажам, братучет му е нешто такво. Има една песна која мене ми остави добар впечаток, која се вика Gucci and Dolph, кај што дава омаж до Gucci Mane и Young Dolph, кои се легенди на таа сцена од Атланта и од Мемфис. Тоа што ми се свија кај Key Glock е тоа што има многу добра селекција на битови, сите битови имаат некој таков интересен семпл, некоја кетчи мелодија која те држи да си тука, а и тоа што можам да го приметам сега е малце експериментира, не е веќе само длабоко во трапот, него излага малце, поише рапува, мене ми изгледа дека сака да го подобри својот стил на рапување, неговиот стил е секако многу едноставен и е многу кетчи, е многу лесен за слушање, на некој може ќе му биде дури онака и дамп. Да. Флоуто и оверал начинот на деливери слично, али мене тоа ми се свиѓа дека тоа ме држи закачен и работите што и кажу многу директно. Сега гледам дека како рапер веќе осеќам некој напредок, осеќам и напредок и во експериментирање во бирањето на битови, малце излагање од својата комфорт зона и подобрување на скилот. И зборува за длабоки теми кои му се имаат слушано во овој лош период од како умре Young Dolph, што исто така ми се допаѓа бидејќи не се само стрит ток. Стрит муабети него се реални, персонални, интроспективни муабети.
Тоа е тоа, брат. Нема подобро од тоа кога некој артист кој што го сагаш овака и кога ќе чуеш, покажува гроут од еден проект кон следен, брат. Тоа е најдоброто нешто. Кога посебно кога ќе го приметиш ти без никој да ти го каже, кога ќе е тоа воочливо, тоа мислам дека најдоброто, онака најрewarding и за тебе ко фан, онака најнаградувачко е пошто ти гледаш човеков видео некаде како топ, Да, може да преслушам. да го пратам уште. Да, ти дава уште онака енергија да преслушаш пак, да се вратиш на назад да видиш што и како е кај стигнал. Тоа е многу добро, посебно кој што кажа, брат. Многу луѓе ги сметаат таквите артисти ко Gucci Mane, ко Young Dolph, дека се многу едноставни, дека се in your face, брат. Тоа е нивниот стил, брат. Тоа не значи дека се они глупи, брат. Они само едноставно не им треба нив метафора за да те го кажат, брат. Не му треба, брат, на Gucci Mane дека го убил Пуки, брат. И текна, сите знаат дека тој го нема зашо, брат. Искочи и на врсо си го кажа пак тоа, ме разбираш. Така да, такви се артистите, брат. Такви им е нив енергијата, тоа го прават. Нема, тоа ми се свија. Нема запад. Да, затоа ти велам, има многу аспекти на се во ова. Не може се да биде кажано преку метафора, не мора се да биде некој панчо, никој не може да го свати, брат. Нека треба некоја директност треба да биде прецизирано кон кого, што и како е кажано, ме разбираш. Тоа е всушност и хип-хоп музика, да, брат. На почетокот било така, после почнале веќе да користат јазик, да ги маневрираат сите тие работи за да избегнат многу работи. Така кој што ти велам, пуша ти у дистрака за Арбис вмет на Коуклайн. Мора да го направиш тоа. Некогаш нема тоа да има потреба, ќе кажеш директно што е и како е. Така да мене overall ми се свиѓа тоа, брат. Ја уште го немам чуено, ќе го чуем Киглок, слушам негови ствари кога го. Ти пратив една песна пред неколку недели ми кажа дека ова е добро. Fire. Fire. Тоа е тој напредок што чим ти можеш да го претушаш и да кажеш дека е добро, добро е. Ти ми рече како ми кажа, ова е добра трап или ова е добра стрит музика. Брат, ова е добра, да, ова е добра стрит музика, ова е есенцијата на стрит музика, да, брат. У 2022 ова е тоа, брат. Нема друг стрит правец, ме разбираш, као окей, ако е звучи потрадиционално, стрит ток е и Гризелда стварите што ги прават, ама новото, у смисла новиот звук е тоа, брат. Young Dolph, Gucci Mane, сиот тој правец, брат, онака, како се викаш? Киглок. Киглок, окей, Gangsta Spain? Moneybag Yo. Така да, тие неколку артисти кои што го држат се до тоа онака онлок, каде што тоа трап стрит шит, они го држат, брат. Никој друг, ме разбираш, барем тие они имаат меинстрим апил. Да. Сигурно има и многу други артисти кои што се полокални, кои што не се толку познати, кои што си го држат своето. Ама пак ќе кажам, тоа е тоа есенцијата на трап стрит музиката, малце на па и би рекол underground, иако Gangsta Spain имаше феноменални бројки кои што никој не ги очекуваш, ама пак ќе кажам дека е у смисла underground, онака дека го има таа есенција, има таа сила. Од таму доаѓа, да. Од таму доаѓа. Пошто Бени да Бучер продае 100,000 копии, ама се уште луѓе кажат дека е underground, ме разбираш. Не си, брат. Имаш направено 3 милиони од албумов. Се менјаат работите на хип-хоп сцената, нема веќе доминантен правец и сега секој си има своето место и дури едно време, лани ова време бевме во Амок Радио, зборевме што ќе биде следно. Може би, брат, следната фаза на хип-хопот да нема доминантен правец. Сено дека не ќе видиме. И може би следната фаза на хип-хопот да не биде меинстрим музика веќе, да се врати малце пак во позадина, да творат сите овие браунови кои творат, гледаме дека има мувмент на West Coast, гледаме дека има нов мувмент на East Coast. Трапот и тука уште постои, гледаме дека има интернационални артисти од сите крајчиња на светот кои прават музика која добива глобално внимание и апил. Гледаме дека великаните не се веќе толку онака големи кои што ги мислиме дека се. Да. Титаните паѓаат, Тревис Скот, The Weeknd, сите, меѓу кои дури Дрейк би Дрейк и Кање, брат. Дрейк и Кање исто така, брат. Време е, крајно време е. Тоа сам да ти кажам. Future исто така. Сите како што се држат, брат. Сите тие што ги знаеме, ме разбираш, као не би го ставил на пример 21 тука, 21 има се уште многу у него, ама ретко слушаме за Метро Бумин. Многу работи се менуваат, брат. Ме разбираш, ако немаме размислено за тие ствари, ама многу работи се менуваат, брат. Доаѓаат нови продуценти, доаѓаат нови артисти, доаѓаат нови све. Post Malone не сака албум да извади више, брат. Ме разбираш, он си има некои негови ствари. Подобро да не извади или да остану попот кај што отиде. Мислам дека не има што да понуди више ни во трапот, ни во тоа. Барал 50 милиони аванс. Брат, гледај, ако не ќе си го извади индепендент и ќе си видиме дали ќе ги направи, ама не може, пошто е заглавено договорот валјда.
Тоа го читав дека уствари барал аванс од 50 милиони пред да го извади албумот, се караат со неговиот лейбл, се дешава хаос, мислам дека е повлечен некаде у Јута, некаде живее и тој го има тој Кање момент, збеснат е скроз, ама само да ти кажам, титаните паѓаат, као веќе кој што кажа, можеби тоа е вистинската ствар каде што секој посебно ќе си има некое свое движење, некоја своја струја во хип-хоп. Нема да има некој што ќе направи онака дупка што ќе отвори кој што беше случајот со YMCMB во 2009-2008, кој што беше Кање, кој што не знам дали ќе има таков артист следен брат. Искрено не можам да претпоставам. Не можам ни јас уште рано да го знаеме видиме. тоа. Пошто ти и дури и на големите лейблс претходниот пат зборевме, не ни потпишуваат такви некои вау game changing артисти брат. Ме разбираш, нема нешто ново што ќе толку онака ќе не занесе брат. Кендрик уште кога влезе, знаевме веќе што ќе биде од него. Ме разбираш, кога дое и се проки, знаевме што ќе биде од него. Кога ќе сме на се проки на кратко ќе го спомнеме и новиот албум на Ниго, пошто тој настапува таму. Ама друга страна, кога нема за тие артисти знаевме дека ќе бидат големи. Ме разбираш што сам да ти кажам дека кој мислиш дека ќе биде? Кога еве една идеја, Тоа ова го гледав, ова не е мое мислење, го гледав ова, не го гледав во целост, дека единствениот кој што може да кој што е во таква позиција да биде следниот Дрейк. Брат, го пуштив, ама не го Джек изгледа. Харлоу го Го гледа? пуштив, не една минута го гледав и дешо ми звонеше телефонот и го пуштив. Има многу добри поенти, може да го збори. Ова ќе го оставиме за следен пат. Важи. Изгледај го видеото, кажи ми твој тейк на стварите. Ја во дел се сложувам, во дел не се сложувам, ама кога ќе размислиш вака in the grand scheme of things, Джек Харлоу е во позиција да биде тој golden child брат. Од сите, сакане од сите, го има скилот, го има тој бекстори негов каде што е белец, ама цело време пробуе и со due diligence си се враќа кон таа би ја нарекол black culture, бидејќи хип-хоп сепак на крајот на денот е од создадено од black people. Така да во прав момент е да го направи тоа. Сакане од сите, кој што реков, музиката е тука тестамент за неговата уметност. Добра е, ме разбираш, никад не била лоша. Постојато ние видеа на кај што рапуе со новочарки со долга коса. Тоа само му дава уште. Лајкавал е, ме разбираш, лајкавал е сваќа. Плюс потекнува од место од каде што не доаѓаат рапери, брат. Дрейк е од Торонто, од каде што луѓе не доаѓаат често. Иако го имаме Джастин Бибер, го имаме The Weeknd, го имаме Дрейк, го имаме Тори Лейнс. 4 се у цела индустрија, ме Тоа се разбираш. случи во ист период од прилика, мање виш. И сега доаѓа човек од Кентаки, брат. Единствен друг е Брайсон Тилер од таму кај што доаѓа. Никој друг, брат. Нема, не постои, брат. Истиот момент и со J. Cole, ме разбираш, J. Cole, Fayetteville, North Carolina, брат. Така да, има многу моменти околу него кои што мислам дека можеби да го направат. Ќе го изгледаме видеото. Ова не беше не е наша мисла дека Джек Харлоу ќе биде следниот Дрейк. Ајде ќе го гледам па ќе збориме следен пат. Да, хип-хоп Madness, ако не се лажам, беше видеото. Да. Исто така многу добар канал кој што прави многу добри тейкови на хип-хоп ствари. Ќе го изгледаме видеото, ќе даеме наш тейк на стварите. Сакам да збориме за ова. Еве, ги спомна Амок, веќе подолг период се договараме за датум. Мислам дека веќе имаме еден прелиминарен кога ќе го договориме финално, ќе го кажеме и тој, ќе настапуваме таму, ќе имаме наш сет, ќе збориме пак, сакаме да направиме нешто посебно. За прв пат после долг период пак ќе се вратиме во живо. Да. Ќе бидеме туку у коментари. Можеби, не ветувам, можеби ќе го вратиме микселар, само just for a one time only. И меѓу другото, мислам дека има многу тука што да се збори. Убаво би било од претходниот пат сега да се доврзаме на следно и некако да продолжиме со таа тематика, некако да збориме. Тука ќе сакам да вака само ќе кажам нешто, на него албумот и не е толку ни битен, реално да правиме. Ајде следен пат ќе збориме, ќе го преслушам јас. Знаеш зашо? Компилација на песни, брат. Поишо го осеќам кога ги собрал сите се направиле посебна песна, ги ставу у еден албум, ништо посебно не ми е. Тоа е ако дури додека би бил продуцент, ќе звучело поинаку. Тој не е продуцент, не продуцира битовите ги зема од други продуценти. Така да DJ Khaled момента. Види, DJ Khaled е образован музички, ме разбираш? DJ Khaled повлекува тука некои стрингс, може да ти каже. Да, сигурно, да. Така да не, ама песни има некои добри, има некои многу добри, ама мене не ми фати ово нешто. Ја се немам навратено на ниту една песна што имам преслушано таму, брат. Можеби единствената е
од Тайлер. Иако е минута и 50, пошто ме потсеќа на стариот Тайлер кај што е лут. Така да ја тоа имам да кажам за него, ама ќе збориме следниот пат. И нешто сакам да спомнам, што сакам да се надоврзам за некако за крај да завршиме за завршиме оваа епизода беше Дарко направивме еден пост, направивме еден пост за луѓе да не се приклучат кон тимот, за луѓе кои што сакаат да зборат за музика, да креираме Viber група каде што ќе може да се споделуваат нови изданија, мислења, hot takes и све тоа. Тоа ни идеја од дамна и сакаме да го направиме уште толку подобро, се грижиме на еден начин и за безбедноста на сите, онака сакаме сите да бидат згрижени да не се деси нешто непосакувано. Viber баш не е најбезбедниот начин и се одлучивме за нешто што ја го сметам за подобро, а тоа е да направиме еден Pandemonium Discord канал. Се надам дека она ќе ве повлековме на Mixlr, се надеваме дека ќе го направите истото и за Discord. Се што треба да креирате еден свој сопствен акаунт, може да биде независен од вашите социјални мрежи или веќе постоечки акаунти, да влезете каде што ќе има Music Room, каде што ќе има General Chat, каде што ќе има Meme Chat, каде што ќе има некој модератор од вас, ако некој има некакво искуство во модерирање на Discord канали или сака да проба тоа да го направи, ве молам, ја имам некакво искуство во Discord, тука ќе бидеме цело време. Таму ќе има announcement, таму ќе има polls, таму ќе има преговарање. На еден начин сватете како Patreon, но без Patreon, каде што ќе можете да зборите со нас за теми, идеи, директно да бидете вклучени со нас. Ние цело време ќе бидеме тука, ќе си пишуваме музика, Music Room, Group Chats, можеби ќе направиме некато накако муабет со сите вас да се уклучиме тоаш во даден датум. Мислам дека шансите се многу поголеми, многу се поголеми бенефициите кои што би ги добиле преку еден Discord канал, него еден Viber група каде што реално и може и да се злоупотребува. Него сакаме тоа. Сакаме сите да бидат инклузивни, не сакам да се деси некој да се чувствува онака да му се деси нешто врз основа на тоа, бидејќи сепак даваме број таму, секој може да има достап до вашиот број, него сакаме тоа и мислиме дека вака ќе се заштитиме и ние, а и ќе ве заштитиме вас и плюс ќе имаме многу поише ствари, многу поише моменти за прајање. Огромна благодарност до сите вас кои што ни пиша. Искрено ја Дарко него не очекувавме ова, не очекувавме да се појават аудио инженери да ни зборат за мегахерци, да ги намалиме, како да направиме подобар квалитет овде да имаме, како да го извадиме најдоброто од нашата опрема. Благодарност огромна и за тоа. Не значи премногу дека има луѓе кои што ја делат истата пасија со нас. Премногу не значи, затоа сакаме ова да го направиме. И вака мислам дека ќе даеме и нема никој да има конкретна улога, но сите ќе имаат дел од Pandemonium, ќе договарате за теми, ќе се договараме за муабети кои што треба да се прави, што треба да се прави, додека има некоја нова музика да ни ја пуштите, таму директно ќе ја видиме, таму ќе се споделуваат YouTube плейлисти, Spotify плейлисти. Мислам дека ќе биде едно баш ќе го врза тој дел на Pandemonium community, брат. Каде што и се надевам дека луѓе ќе го прават тоа, бидејќи многу луѓе, не знам дали е тоа од корона, не знам дали се тоа новите генерации, нивниот начин на работа, не комуницираат доволно. Барем ја имам такво чувство дека луѓе не комуницираат доволно, не се отворени доволно за да ги споделат нивните мислења, плашејќи се дека ќе бидат спротив, лошо сватени, дека нивниот вкус на музика нема да биде добро сватен. Се надам дека овде ќе ги надминеме тие бариери. И мислам дека овде ќе имате ептено онака слободен простор за да правите муабет за музика, филмови, поезија, што и да е било каква уметност ќе има и за тоа. Ќе биде едноставно еден простор каде што ќе може да си кажете се тоа што мислите, да споделите, некој да има да се контра со вас, критички да направите муабет. Ако сте артист, да можете да склопите некоја колаборација, познати сме по тоа. Имаме добри референци, ве уверувам. Така да мислам дека е битен момент и битен правец. Као мислам дека многу ќе биде боле во неголи Viber група каде што само ќе се праќаат линкови и можеби да се шит тока и нема тоа да биде регулирано. Овде ќе имате моменти каде ќе имате канали каде што ќе може да се шит тока, ќе можете мемиња да праќате, ќе можете да се фркавате, ќе има general chat каде што ќе може да се договарате за било што. Овде сигурно ќе има и за нови настани, за настани во надвор од Европа за тие што се заинтересирани, нешто што ни влага на нас радар. Фестивалска сезона ќе пуштаме и таму онака лајнап све. Ја и Дарко ги пратиме сите тие работи. А летови кај има се од тоа, кај сакаме ние да идеме.
мислам дека ќе биде добар момент, се надевам дека ќе се пријави некој за да ми помогне околу сето тоа конкретно, да го направиме кој што треба, да го направиме пропер, да го организираме сето, да има некој што ќе го модерира онака, кој што ќе биде тука околу нас. Мислам дека ќе биде great time онака за сите. Discord апликација има на телефони, има за iOS, има за Android, мислам дека е достапна за сите. И онака сватете го кој еден чат влагаш 9 вечери, пукаш си пишуваш со нас. Се смееме, си правиме муабе. Тоа го користат многу артисти, го користат за fan outreach, онака за да си пишат поише својото community. Дури некои имаат премиум каде што само линкот го даваат со Patreon, на Patreon сабскрајбери, затоа велам овде ќе имате некаков ексклузивитет, а ќе е отворено за сите со тоа што ќе можете да си пишете со нас, ќе можете ние да ви пишеме вас директно, да стапиме во контакт со вас онака, за што и да е, да се споите со секаков карактер на луѓе, пошто Пандамониум нака го следат луѓе од многу сфери. Ви реков, графички дизајнери, музичари, продуценти, рапери, се од тоа. Така да, се, буквално се, значи отворено е за сите. Мислам дека ќе биде многу добар момент, само се надам дека ќе го доставиме тоа. Сакав да го спомнам, да си го кажам онака и јас си го ветам сам на себе дека ќе се направи тоа, пошто видовме дека има огромен интерес. И кој што реков, не ни очекувавме и затоа се решивме на ваков чекор. Брат, мене ме купи со првиот муабет кога го направивме преска, си викам тоа е тоа, управо си, правиме Discord. Иако јас сум малце потежок за влагање во нови ствари, кога не сме доволно спремни, кога немаме доволно луѓе да ги заработат тоа, немаме персонел, али кога направиме ова и се надеваме дека ќе ни се вклучат луѓе што ќе сакаат да ни помогнат за водење на Дискордот, за водење на нашите тековни работи. Ни треба човек што ќе сака да води можеби социјални мрежи на Пандамониум радио, можеби ќе сака да споделува новости, само да ги зима, да ги става на стори и такви ствари. Ако има некој човек што сака да ни помага за дизајн, за водење на овие платформи кај што ги објавуваме подкастите, значи пишување на description, пишување на timestamps и такви работи. Реално работата на подкасти, работата во медиум е малце поземана работа, бидејќи не е толку како се вика многу се работи behind the scenes. Апсолутно. Не е толку сјајно како што изгледа. Не е ова само ја и трече доаѓаме тука и збориме 2 сати и си кажуваме мислење. Ако ние тука збориме сат или 2, имаше 5-6 сати минимум работа само да се стави овој подкаст на социјалните, на стриминг сервисите, да се сподели на социјалните мрежи. И уште сигурно саат време претходно да се намести тука сетингот и слично. Така да не е туку така и онака малце мислам дека и на луѓе ова не има јасно, бидејќи најверојатно не го работеле тоа, дека не е ова работа што за слава или за биеш познат, него баш е работа behind the scenes која си бара труд, си бара време, си бара посветеност. Така да шараут до нашиот човек Владимир кој ни го држува Spotify плейлистите, шараут до нашиот човек Никсар кој ни ги правеше дизајните порано, сега си работи друга работа, зафатене и многу ми мило поради тоа. Сега ги хендлам колку толку дизајните за оваа сезона, мислам дека ќе ги хендлам до крај, но секогаш се добре доени луѓе што ќе може да ни дадат плюс за други ствари. Така да ја не сум дизајнер, само ја работам Canva, колку што знам, се снаоѓам и за оваа сезона мислам дека е доволно, али се разбира не одлична работа. Не завршуваме оваа сезона секако, така да одиме само напред. Напред. Секој човек што сака да биде дел од ова е добре дојден на било каков начин, а Discord групата е прав начин да се споиме со луѓето кои сакаат да бидат со нас, а можеби не се свесни што сакаат да прават, не се сигурни што знаат да прават, па можеби уз муабет на Discord ќе си ја најде секој својата улога, брат. Апсолутно. На крајот на денот доволно да ни пратиш еден линк на Discord да ни инспирира нас за цела епизода или дури за цел настан да организираме. Не мора да е музика. Да, не мора да е музика. Вашите омилени луѓе кои што реагираат на музика, кои што слушаат музика, кои што даваат ревјуз, некои канали кои што се поврзани со музика, кои што се објаснуваат многу ствари. Ја гледам лично и такви многу работи кои што технички навлагаат устварите. Така да, што има да има sample breakdowns, што и да е, разбирате? Не мора да е стриктно хип-хоп, можеби да е нешто друго што е допирано до хип-хоп, може да е уметност, може да е фешн, може да е било што. Ние сме овде за тоа, затоа го правиме ова. Се мислевме на начин како да стигнеме поише до вас, онака не бидејќи кога бевме лайв, го имавме тој допир онака со вас, каде што макар и преку коментари, многу беше поинаква енергијата. Ни фали тоа, сакаме тоа да го вратиме некако на есенцијата, да ја вратиме, затоа го правиме ова, сакаме да дое момент кога ќе се знаеме сите меѓу нас, као
не го сакаме тој момент на фанови, не постојат фанови на Пандамониум, постојат луѓе што не слушаат, што го пратат ова движење, така да први сме дефинитивно кои што зборат за хип-хоп музика, кои што ја негуваат вака, кои што ја негуваме ние од овој аспект. Сакаме да останеме така, сакаме да го споделиме ова со други луѓе. Не се работи ова за слава, не се работи ова за ништо, едноставно ова се само за една огромна љубов кон музиката. Ја би рекол тоа, ја би го завршил таму. И ќе даеме следни апдейт за Discord групата, зашто и како многу луѓе ни пишаат за Viber групата. Се надевам дека ќе изгледате овде до крај за ова да го чуете овој анонсмент, ќе пуштиме истории. Валјда ова ќе биде дел од хайлайт за сите да може да го чует. Така да ви благодарам сите за досегашната поддршка. Се надам дека ќе потрае уште многу поише, дека ќе ви го задржаме вниманието, ќе имате зошто да не слушате. И ќе сакате цело време да се враќате назад и да правиме муабет, да се соочуваме со различни мислења и на еден начин да бидеме тука константно и да ја негуваме оваа култура која што ја викаме хип-хоп. Тоа е тоа. Фала Трече, фала ви на вас. Фала ви на вас, пред се. Се слушаме пак наредна среда. Дзирнете ги линковите во description и чекайте инфо за нашиот Discord канал. Поздрав. Чао.